Здраво, живо. Здраво, живо. Добре дойде в еколошкото село, което ще го правим. Благодарим. Ево, ово е врезът на еколошкото село, направен от природни материали и от рециклирано дърво за врата. Иначе целта ми е направим место, което ще ги видят цяло са природни материали и да го населиме ние луѓето и да го държаваме така природно. Дали по велета и покажа сега вътре. Иначе ово е едни от жител на еколошкото село. Миси. Айде ми си, ми снимат. Айде повели това, да, това ще покажем. Ова ми е първата кукја која што ја направив, на која што се учев да правам. И сите ги препорачувам што се занимаваат со природна градба. Прво си направат едно мало кукиќе, па после ја проложат на големата кукја. Ја прво направив ова кукиќе, па проложив да правам голема кукја, во која што сега живеам. Истовремено продолжив со градба, правам и други кукички. Тоа таму ми е фрижидерот или визбата, која што е направена со дупли ѕидови, која што цело време држи ладно и топло. Ова ми е просторот за складирање на храна, затоа што немам доволно струја за да имам фрижидер и ја складирам храната во оваа кукичка која што е добро изолирана и која што зимовска храната останува свежа. Поради својата форма што има, истовремено користам и како ветска кула. Направена е по типот на ветските кули и истовремено служи и како енергетски објект за заштита на околината од сето тоа негативно зрачење. Значи, ова е голем органски топ, а истовремено ми ја чува храната свежа. Ова место го користам за складирање на мојата храна, која што е од мојата органска градина, ја преработувам за да може да ми служи за зимото. Значи нема потреба толку од маркети, доколку имате градина, можете храната да си ја зачувате, да конзервирате и да ви користи цело зима. Само моментално сум во фаза на припреми на зимницата, а наскоро ќе биде цело полно со храна. Главната куќа, веќе од која се устручив со природна градба, кој ги направив малите куќички, преминав на градба на поголема куќа, која што ја користам за постојано живење. Иначе оваа куќа исто направена од рециклирани материјали. И оваа куќа е разликата што ја правев сам. Сакав да пробам дали може еден човек сам, без употреба на механизација, си направи куќа. И со материјали само од околината, и јас скоро успеав во тоа, значи што ми ја успеав, секој може да го направи тоа. Ајде повелете, покажуваме на. Ајде, погледајте внатре. Внатре куќето не можете да сетите, ама можете да предпоставите каква е енергијата внатре во куќето. Ова куќе е направена со кружна форма, затоа се во кругот не застанува никаде енергија, има проток на енергија. А во средина кругот, ако застанете, имате нулта точка која што ве полни со енергија. Значи, овие куќи не само што се убави за живење, не само што се здрави, тие се и енергетски батерии за нашето тело. Например, подот ми од земја и јас сум цело време заземен во оваа куќа. А иначе се лесни за правење овие куќи, не треба многу да мислите, ако се одлучите, треба малку да истражите на интернет, ако имате можност да посетите некоја работилница, и тоа ви треба, и да пробате да се изградите на мал објект. Само тоа ви треба да изградите ваква куќа. Оваа куќа е околу 30 квадрата, само оваа купола кај што стоиме. Ми требаше време околу 6 месеца сам да изградам оваа куќа. И е скоро готово. Ова ми е каменот кој што си го правам. Ова е ѕвездата на Сварок, нашиот стар символ.
вамо си имам полички за книги, после со земјата која ќе се научите да работите, се може да си правите. После, од земја се може да си направите. Ја тука имам направено и за седење понатаму од земја и се. Тука имам спална направена. Горе исто имам кревет за спиење, кога е во есенските денови топли од воздух, оди нагоре и се спијам, горе ми е потопло. Горе си имам оставено кров за светлина малце. И тоа е за куќето, ама овие куќи треба да се осетат какво е чувството да се живее во нив. Они се и убави се да се гледат, ама треба да се осети енергијата внатре. А многу е подруга енергијата кој ќе влезе. Сите што имате интерес за ваква куќа, слободно прашете ме, контактирайте ме на Facebook. Прашете нешто што ви интересира. Имам и отворени денови во еколошко село кое што правам, можете да дојдете да видите самите какво е што е, да се уверите, да ме прашате и да искусите. Сонцето кое што нашите предци биле многу поврзани, кое што многу го слушале што им кажа. Слободно може да гледаме во сонцето, нема никаква опасност. Ајде сега ќе ве носам да ви покажам рекичката која што ми тече на мојот имот, тоа е реката Тополка. Прекрасна река, која, за жал, како сите реки во Македонија се злоупотребени со хидроцентрали и со тие работи. И тоа реката е се уште жива. Покрај реката си имам направено место за тихување, каде што тихувам. Ева сега сме покрај реката Тополка, која што тече во близина на моето еколошко село, така речено ни самото еколошко село ми тече. Не знам, користам за полнење на езерцето кое што го имам горе, кое што ми е потребно за да го одржувам живиот цвет на мојата нива. Јас направив езерце на мојата нива и овозможив на птиците да доаѓаат да пијат вода, а они па за возврат ми ги чистат растенијата од инсекти. Значи си имаме соработка, ја им дадов езерце со вода, они ми помагаат околу растенијата. Вода зимам од реката да си ополнам езерцето, за наводнување имам бунар со природна вода, затоа што оваа река не е многу чиста за жал, злоупотребена е, искористена, а некогаш нашите реки биле свети, исто како и дрвјата, и тоа ќе се врати тоа време. Со умирање на стариот свет ќе се врати тоа ново време. Иначе, најчесто покрај реката користам овој простор за тихување. Прекрасно покрај река да се седи, да се слуша, да се поврзе со природата. Тука се осеќам како да сум со најблиската фамилија. И ви препорачувам сите да одите покрај некоја река и да почувствувате реката. Еве појадок од природата. Не ви треба маркет, не ви треба ништо. Самата природа ни дава јадење. Нема поубав појадок, директно обрано овоше од дрвото. Тоа што есенцијата најјак, највеќе енергија дава. Го берете одма кога касне.
пателници на сите луѓе што се заинтересирани за природната градба. И сега тука се собираме во ова еколошко село кај мене секоја сабота во 10 часот и продолжуваме практично да градиме на другата локација која што имам, а која што е во непосредна близина. И сега од тука ние сите одиме таму да градиме, па ќе видите како се гради и практично.